Прв предуслов за добро интервју е да имате соговорник, личноста за која проценувате дека јавноста има интерес да слушне како одговора на одредени прашања, да ја прифати поканата. Од искуство знаеме дека не е секогаш така, што пак е поврзано со нивото на демократски развој, со нивото на политичката култура, со демократскиот капацитет на конкретната личност. Кога ќе ја прифати поканата, личноста треба да биде соочена со сите незгодни прашања, со сите прашања за кои што јавноста сака да слушне одговори од таа конкретна личност. Како ќе одговори е негова работа. Ако не одговори, треба да биде соочен уште еднаш со истото прашање и уште еднаш со истото прашање. Интервјуто не е гладиаторска битка, интервјуто е витешко надмудрување. Доброто интервју помага за поголема отчетност на центрите на моќ, политички и бизнис, и им помага на граѓаните да носат информирани одлуки, особено на избори.